Chirumi todi nebea bulgari. Niti pločata šve postavi car Samuil na roditelji i braća najdena vo Prespa, nekade vo German, така пишува дека Самуил е българин. Тоа би било голем фалсификат, како што го направија тие, бидејќи од таа плоча недостасува еден агол, така тие си додадоа дека јас цар Самуил, цар на бугарите. Нема таму на бугарите. Јас цар Самуил ја поставувам, го поставувам овој споменик на моите родители и браќа. Значи, дојди време да чујат бугарите вистината. Колку ќе ја прифатат, тоа е нивна работа, но историјата си е историја, документацијата останува како сведок до ден денешен, дека и времето на така наречената Македонска империја за време на цар Самуил и за време на христијанството, прифаќањето од грците, денес се докажува дека Кирил и Методи не го измислиле, нити го приведиле, нити го направиле словенското писмо. Тие само извршиле еден вид реформа на зите, ги заокружиле на некакви си знаци и грците тоа го искористеа дека тоа било божем превод од грчки на словенски или како што тие сакат да го прифатиме како бугарски. Не е верно. Нити грците први го заокружија своето писмо, кое де факто си признаваат самите дека го позаимиле од финикијците. Може еден дел од нив да го позаимиле од финикијците, но тие писмото го најдоа веќе во Атена. А Атена значи град посветен на богињата на антите. А антите беа едно старо племе, воинствено, и затоа Атина се раѓа во главата на Зеус со штит, копие и железна капа, како вистински војник. Таа е назначена за богиња на антите, од чие потекло се и самите бугари денес, словени бугари, а не мислам на бугарите што го не од кои го зедоа името. Ако што ја видовте сликата на оваа книга, издадена во Софија 1922 година од доктор Гаврил Кацаров, видите што кријат бугарите. Таа не е чудно да се наоѓа во подрумот некаде на забранетите книги, што можеме да ги споредиме денешните бугари со својата профилакса, со римскиот папа, што беше дозволено и што не беше дозволено да се чита за широката читачка публика. Така, например, оваа книга нема да ја најдете денес во бите на Българија, ни во Софија, ни никаде. Таа е некаде во некој подрум. Но ете, еден примерок дошол и во Македонија. И јас само ќе ви прочитам еден мал фрагмент, за да видите дека оваа книга ја дава целата древна историја на теминидите. И дека
на секој чекор тамо се споменува Македонија, македонската нација и така натаму и така натаму. Еве што вели доктор Кацаров. Цар Филип II во книгата Историја на Македонија, страница 360-336, така, вели, оваа книга е базирана на многу древногрчки автори и многу современи нему научници од Запад и од Исток се разбира. Секој нов збор на Кацаров во книгата е пратен со фуснота. Тоа значи дека е документиран. Како што ја покажав на оваа книга, кориците на оваа книга, и им напомнуваме на бугарите дека сепак има бугари кои го признаат својот братски македонски народ и дека тие не се ништо друго освен така одамнешна провинција така на минатото на Македонија. Стилот на оваа книга, сакам да го подлечам тоа, представува редкост во бугарската наука, се разбира во историјата по оваа прашање, и книгата е напишана на издржан академски стил, на научен, односно на научник, треба да му служи за гордост, се разбира, и чест, или да го противставиме него визави оние бугари денешни политичари кои одговарат на прашањето за македонците во Бугарија. Няма такива. Да, навистина, няма такива, но само од Беломорска Македонија во Бугарија денес живеат околу 2,5 милиони беломорци, луѓе кои беа истерани од грците по окупацијата, по разделбата на Македонија 1913 година со Букурешкиот договор. Тоа значи, од прилика дека секој трет бугарин во денешна Бугарија е со македонско потекло. И тие еден ден, Бога ми, преку ног ќе се освестат, кој ќе научат историјата, кој ќе си го научат минатото на својот народ. Како што Кацаров, така 1922 година, ќе напиши: границите на Македонија, географичарот Страбо, видиш, значи се базира на Страбо, на таткото на историјата, се раводници, бидејќи тој многу работи сокри од народот, така, ги определува како што следува. Македонија од западната страна на границите со Јадранското море граничи, така, кон исток од успоредната на тој брег или меридијална линија која минува преку устието на реката Хебар, тоа е денешна Марица, и градот Кипсела кон север, со замислена права линија која минува преку планината Бертиск, тоа се денешните
severo-albanski Alpi. Потоа иде низ Скадар, а тоа е Шар денешниот, планина, Орбел, Родопите и Хемус, а тоа е Стара планина. Овие планини почнуваат од Адрија и се простираат по права линија до Евксинос Понт, тоа е всушност Црното море. И прават кон југ еден голем полуостров, кој ги опфаќа Тракија, Македонија, Епир и Ахај. Ова е оди се до, односно се доближува премногу до еден вид паралелограм. Авторот вели, пред да зборуваме за населението на Македонија во нивните историски простори, тоест живеалешта, необходно е да фрлиме еден краток поглед над постарото население на Македонија. Во таа земја се сретнуваме со разновидни племиња кои се наслојувале едно над друго додека најнакрајот влегоа во составот македонската нација. Ве молам, 1922 година еден бугарски учен Кацаров признава македонска нација. Македонска нација, впрочем, признаваат сите учени и луѓе на честа и достоинството на научњаци. Само ете, пред политиката никој не може ништо, бидејќи таму владело и владее насилие. Така рекол ателот и така има да биде. Тоест, науката ја прават политика, а нивната политика е наука официјална. Нема македонци, няма такива. Няма, ама една третина од твоето население потеклото им е од таа нација која ја опишува во својата книга доктор Кацаров.